Насилниците од Штип денес пред судот ја признаа вината и се покајаа за стореното дело. Ветија дека рака на друг повеќе во животот нема да кренат и дека сакаат да бидат пример кој нема да се повтори. Обвинетите изразија и кајање, спремност да обештетат оштетената на секој начин, во иднина да не прават такви вакви и слични кривични дела. Моментна се случило, во момент на неразбирање, на свесни се за последиците, тоа е тоа. Без оглед на искажаното кајање, бранителката на оштетената девојка не верува на зборовите на двајцата обвинети и од судот очекува нешто друго. Искрено очекуваме строга казна, затоа што како тежнито без оглед што обвинетите признаа вина, согласно конвенцијата на Советот на Европа или многу добра позната на јавноста Истанбулска конвенција, се предвидени отежнителни околности во вакви случаи, посебно што се има во предвид дека цела јавност беше вклучена во овој спор, се вклучи во одбрана на жртвата, станува збор за жена, односно девојка, така да очекуваме висока казна. Адвокатот Валентин Зафиров повторно го потенцираше огромното присуство на јавноста во случајот, но е убеден дека судијката Јулијана Неткова нема да подлегне на атмосферата на јавен линч. Јас се надевам дека судијата ќе донесе одлуката во рамките на она што се случуваше и што се изведе во судницата. Нема оправдување притисокот на јавноста да влијае на одлука на казната, бидејќи јавноста ја создавате вие медиумите, однапред се линчуваат обвинетите, меѓутоа дали ќе потпадне судијата под притисок на јавноста или не, тоа зависи од него, не се надевам нема. Во меѓувреме, малтретираната девојка е дома. Тоа со оглед на сето тоа што се случи, истата се наоѓа во многу лоша состојба, меѓутоа страна на ЕХО, невладината организација, е дадена психолошка, социолошка и правна помош. Така да се надеваме дека ќе биде згрижена соодветно. Побрзо од што се очекуваше, случајот која потресе целата македонска јавност, за само два дена ќе добие судски епилог. Колкава казна ќе добијат актерите е љубопитно за јавноста, но уште поважно е дали по ова тие ќе бидат подобри луѓе. Сепак станува збор за младост од само 26 и 23 години.